Вежбавме утрински со утринската програма на Телма и верувам дека ве размрдавме и ова утро со овие пилатес вежби. А ќе продолжиме со нашата утринска тема, за која што накратко со Марко и во нашата генерална најава малку споминавме, а ќе биде интересна за сите млади, за сите оние перспективни студенти, сите оние кои што се полни со идеи и со креативност, кога зборуваме за иновации или за нешто што го имаат како идеја во својата глава која што сакаат да реализираат. Обично велиме дека се тие млади генијалци, на кои што им треба простор и можност да се реализираат и се разбира им требаат и услови за тоа. Е сега како и на кој начин ќе бидат овозможени овие услови, ќе зборуваме со тоа што ќе соопштиме информацијата дека ќе се отвора, односно се формира и Fab Lab, или тоа се лаборатории за производство како што одамна функционираат во развиените земји, а повеќе од известно предизвик за воспоставување на лаборатории за производство Fab Labs, младите создаваат проект кој стартува и кој ќе обезбеди пристап до современи технологии за средношколците и младите. Ете, тоа е така како официјална информација, повеќе за ова во текот на денешниот разговор во утринската тема на утринската програма на Телма. Зборувам со професор доктор Зоран Марков од Машинскиот факултет од Скопје, како и со една моја колешка Велица Јорданова, која што е представник од Инотех клуб. Добро утро и ви посакувам добро дојде во нашата утринска програма и во нашето овде студио, во кое што верувам се чувствувате пријатно, па ќе може да позборуваме за отворањето на овие Fab Labs или како што малку споделив што сушно значи тоа, но подетално и повеќе се разбира вие во продолжение. За каков проект станува збор? Што значи Fab Labs и што всушност покрај значењето на Fab Labs значи па и можноста за една ваква лабораторија за сите млади? Добро утро и благодариме многу за можноста да дојдеме и всушност да објасниме еве ова што зборуваме, што се тоа Fab Labs. Ние сме представници значи од Сдруженијето Инотех клуб, кое што работи веќе неколку години на промовирање на технологија, наука, иновации помеѓу младите како можност за идна нивна кариера. Во контекст на остварување на таа наша визија, всушност дојде до идеја во државата да се воспостави првата Fab Lab лабораторија. Станува збор за термин кој што е меѓународно прифатен, кој што првично е создаден на Стенфорд универзитетот, меѓутоа денеска во светот постојат илјадници вакви лаборатории широм светот. Станува збор за простории кои што во најголем дел се лоцирани на факултетите и се опремени со современа технологија, во која што младите, кога велам младите, не мислам, се извинувам, исклучиво на студентите, туку на сите млади, може да бидат и средношколци, може да бидат и млади невработени лица, млади лица кои што студираат некоја друга област, а се интересираат за технологија, стартап тимови кои што имаат идеја, а немаат услови каде да ги реализираат своите идеи. Значи, отворени се буквално за сите кои што имаат некакви технички предиспозиции и добиваат простор каде што можат бесплатно со менторска поддршка да ги реализираат тие своји идеи. Во овој случај, првиот Fab Lab во нашата земја, кој што ќе се отвори во понеделник, е лоциран на Технолошко-металуршкиот факултет и е добиен како резултат на поддршката која што ја добивме од Фондот за иновации и технолошки развој и од Американската амбасада во нашата земја. И она на што сме особено горди е што добивме поддршка и од неколку компании, пет компании од пет различни индустрии. Тоа кажува дека во нашата земја на вистина постои потреба од простор каде што младите луѓе ќе се запознаваат со технологијата. При тоа, кога велам технологија, не мислам исклучиво и тоест не мислам на IT технологијата, туку технологијата која што на која што базира производството во голем во сите останати индустрии, каде што ќе може да стекнуваат практични вештини, да се инспирираат за одредени иновации за кои што постојано зборуваме дека се движечка сила во економијата и каде што ќе може одредени идеи да се истестираат до фаза на прототип. Така да, накратко, тоа е, да речам, што е концептот на Fab Lab. И паралелно со отварањето во понеделник на првата Fab Lab, велам првата, затоа што ќе бидат отворени уште неколку, врз база на повикот кој што го спомнавте од фондот,
паралелно, значи со нејзиното отварање, ќе биде отворен и првиот повик, што значи дека младите кои што би сакале да бидат дел од оваа лабораторија, односно да работат во нејзе, ќе треба да се пријават и да станат дел од тимови. Сепак станува збор за прилично софистицирана технологија. Професорот ќе да објасни малку со што се ќе биде опремена оваа лабораторија и што се ќе може овде да се сработи, така што ќе мора да се работи во тимови, ќе добијат тимовите поддршка од ментори, зависно од областа, тоа ќе бидат професори од нашите технички факултети и како и од инженери од индустријата. И навистина мислам дека овде очекуваме дека ќе се разработат иновативни проекти кои што подоцна ќе бидат и презентирани пред јавноста. Така, еве сега ќе гледаме и фотографии кои што ни ги пративте вие. Се разбира дел од, претпоставувам, опремата во лабораторијата. Да. Зашто поточно станува збор и каква се ќе биде лабораторијата, со што се ќе биде опремена, ќе позборуваме во продолжение, професоре. Благодарам. Па, како што ги кажа Верица, Инотех клуб беше и формиран како идеја да се промовира техничките науки во нашата земја и потребата од студирање на технички науки, со оглед на тоа дека се соочуваме со еден, да речам, подолгорочен пад на бројот на студенти, а тоа предизвикува и проблеми во индустријата понатаму, значи со квалитетен кадар кој што треба ги пополни работните места, а во крајна линија тие се и генератори на развојот. Од таму почна идејата, значи прво ќе речам со Инотех клуб, а потоа и со една ваква иницијатива преку лаборатории во кои што ќе има најсовремени, значи последна генерација на 3D принтери кои што ќе бидат на располагање, нумерички компјутерски водени машини кои што ќе можат да се користат. И она што е најважно, дека ќе може да ги користат сите млади луѓе. Едноставно сакаме да промовираме идеи дека имат на располагање сега нешто што се однесува до техниката која што не било до сега на располагање. Такви ќе бидат уште два проекти на машинскиот факултет и на електротехничкиот факултет, на факултетот за електротехника и информатички технологии, каде што едноставно младите луѓе без разлика од која гранка доаѓаат, како што кажа Верица, ќе имаат на располагање место каде што и своите идеи ќе можат да ги реализираат. Значи ова е фабрика за идеи пред се, но потоа ќе биде и фабрика каде што ќе можат да се реализираат тие идеи до ниво на нивна реализација. Добро е да споменеме, бидејќи велите, ова ќе биде лабораторија која што ќе биде отворена не само за студентите на факултетот, туку и за сите оние кои што сакаат такво нешто да видат, да бидат дел од тоа, но и да работат, се разбира, да ги реализираат своите идеи. Како и на кој начин ќе се прави тоа? Значи, дали има ограничувачки број? Не знам, време во текот на денот, од кога до кога? На кој начин? Бидејќи верувам дека ова е ново кај нас и е една одлична можност за сите млади кои што го сакаат тоа. Тие ќе бидат дополнително возбудени и веројатно ќе сакаат и да дојдат и да видат, па и да бидат дел од истото. Доколку бројката е преголема, кој кафе капацитетот? Вака, во следниот период всушност ќе направиме поголем број на отворени денови каде што сите потенцијално заинтересирани или групи од средни училишта, од факултети ќе може да дојдат да видат. Меѓутоа влегувањето во лабораторијата како можност да се работи на конкретен проект ќе биде базирана на пријавување. Како што спомнав, првите тимови кои што ќе бидат формирани, значи ќе почнат да се пријавуваат од понеделник и во период од 2 до 4 месеци, зависно од тежината на проектот, тие ќе работат. Потоа во септември ќе има нов повик. Значи ќе биде врз база на повици ќе се прават тимовите и самите тимови ќе работат, така што нема да има ситуација да се доведуваме во услови нели да биде гужва или така натаму. Сепак кажавме дека станува збор за специфична опрема и ќе се користи секако под соодветен надзор. Меѓутоа, освен тоа што ќе се реализираат овие проекти, добрата работа е што всушност сите заинтересирани можат да дојдат, да се информираат, што исто така да видат, значи да пробаат да видат со своји очи како функционираат работите, затоа што навистина искуството, а и пандемијата која што нели е зад нас, покажа дека сепак одреден број на работи или знаења, вештини не можат во ниеден случај да го заменат физичкото присуство и контактот со машините и со лабораториите. Така што сега гледаме дека и после пандемијата ова ќе биде навистина добра можност за младите и за сите да се вратиме малку назад. Во текот на
следната година, практично во текот на 12 месеци, почнувајќи сега од јуни месец, имаме идеја практично да завршиме со најмалку изработка на 6 прототипи. Кога велиме прототипи, станува збор за прототип на производ, прототип на технолошки процес и така натаму. Зборуваме за најмала бројка. Исто така, лабораторијата ќе биде отворена и за компаниите, особено за оние мали и средни, за кои што знаеме дека во нашата земја немаат свои истражувачки центри, така што капацитетите кај нас на лабораторијата лоцирана на Технолошко-металургскиот факултет ќе може да ја користат во таа насока. Имаме идеја дали би можеле да направите тим за наши потреби и да истестираме одредена идеја. Така што практично работиме на две нивоа, и со младите и нивното мотивирање за наука и технологија и иновации, и од друга страна ќе бидеме на некој начин десна рака на компаниите кои што сакаат да бидат иновативни. Рековме дека ќе има упрема и со самото тоа можност за оние кои што ќе сакаат да и да ја видат опремата, но и да работат со истата. Сега, дали сите млади и оние кои што ќе бидат во лабораторијата, ќе бидат применени или како што и спомена Верица во тимови, ќе имаат пристап до таа упрема, или колку и да имаат познавање за самата опрема, веројатно треба и некоја едукација. Да, да, едукацијата ќе почне, мислам дека оваа недела почнува. Прво за тренерите, нали, тренирање на тренерите, па потоа да тие тренери може да ги тренираат членовите на тимовите. Станува збор за најсофистицирана опрема, така да веројатно и на сите нас кои што ќе работиме таму ќе ни треба малце повеќе запознавање, но се разбира дека секој што ќе работи со таа опрема ќе добие обука, не само обука, него туку и заштита при работа, што се вика, бидејќи се тоа навистина делови на опрема и технологии кои што изискуваат одредени познавања однапред, и се разбира дека цело време ќе бидат под константен надзор и нема да има никакви проблеми, се надевам, во таа насок. Со оглед на отворањето на една ваква можност и прилика за младите, кои се вашите прогнози? За колку време или од прилика би можеле да очекуваме одреден производ излезе на таа лабораторија, како нешто што било дел од идеите на младите и на студентите? И дали сметате дека ваквиот начин е добра можност да младите повторно се вратат кај нас, да немаме, нели така, поголема, за жал, бројка на одлив на млади во странство? Прво, ние имаме сега проблем да ги вратиме во клубите. Да, со оглед на тоа дека онлайн наставата предолго траеше. И првиот чекор е тој фактички. Да ние, бидејќи техничките науки, навистина видовме дека не трпат онлайн настава. Значи, ние мора ги вратиме во лабораториите, побрзо отколку во клубите дури, бидејќи тоа е единствениот начин на кој што тие може да го стекнат со одветното искуство. Не би рекол знаење, знаењето може би и на поинеков начин, но искуство со работа во лабораторија, за да можат да бидат практично подготвени за работа во индустрија. Едно е теорија, друго е пракса, попусто би било ние само теорија, ако нема пракса. Ние сме често, да речам, на тапет на тоа дека нема доволно пракса, и пандемијата тоа мислам дека го влоши дополнително. Но навистина ги правиме сите напори, сите технички факултети, знам дека истиот проблем го имаме и се обидуваме на истиот начин да го решиме, а тоа е полека-полека да ги вратиме студентите во клубите, бидејќи изгубивме премногу време. Да, но не само на сите технички факултети, искрено мислам дека и во останатите факултети недостасува пракса. Ако не се снајде секој студент посебно да негде волонтира или работи хонорарно, па преку тоа да стекне некое искуство и практично да се исправа, мислам дека тоа кај нас барем, кај факултетите, не е толку истакнато, односно праксата не е доволна за да може да, нели, кога ќе излезат или кога ќе завршат факултет, да се чувствуваат подготвени со одредено искуство дека може да продолжат, нели, за професијата која што сакаат да работат. Но ова е еден добар начин да се помогне на сите студенти, на сите оние кои што сакаат, имаат можност, сонувале можеби за нека ваква лабораторија каде што она што го имаат во умот како идеја би можеле да го реализираат. Па зошто да не ги исполниме нивните соништа, нели? Да. Вашата мисија е понатаму продолжува
во оваа насока. Апсолутно. Само сакав да надополнам дека, да речеме за тие што не слушаат, дека всушност не станува збор само за пристап или можност која што би ја имале оние кои што само се интересираат за техничките науки. Да имаме предвид дека многу и најголем дел од проектите денес се мултидисциплинарни, така што не ги исклучуваме студентите и од други науки, и обштествени и хуманистички, кои што може да си го најдат своето место во рамките на тимот кој што работи одреден проект, да исто така се заинтересира. Не станува збор, да речем, исклучиво само за оние кои што се од техничката област. А нашата мисија на крај на ден, всушност, е да дојдеме до што повеќе идеи и до што повеќе производи. Оно што ни фали, веројатно, е дека ни фалат идеи. И тоа е една од причините зашто, па и не само младите, си одат. Јас сум уверена и еве нашето искуство до сега покажа дека младите навистина имаат идеи, меѓутоа честопати се соочуваат со одредени пречки. Ние со нашата мисија се обидуваме да направиме еден чекор плюс, да отстраниме барем една од пречките кои што ги имаат, а тоа е да добијат пристап до навистина најсовремена технологија и да реализираат одредена идеја. Нашиот капацитет и нашата организација подоцна ќе понуди можност тие нивни идеи да се презентираат и пред бизнис заедницата, пред инвеститорската заедница и така натаму. Значи, нема да останат само на идеја која што ќе се реализира овде, туку напротив, ќе дадеме напори тие идеи да влезат и во фаза на реализација. Така, Сдруженијето Инотех Клуб стои позади реализацијата на овој проект и ќе реализирате поголем број активности за кои што зборувавме, но тргнувајќи од основната дејност која што има ова Сдружение, имате и специфични останати дејности. Може да го искористиме времето во следните неколку минути да споменеме дел од тие дејности. Да. Во ова Сдружение главната цел е да ги промовира ова што рековме, пошироко кажано, економија базирана на знаење. Во таа насока, значи, ние реализираме и други проекти кои што се поврзани исто така и со циркуларната економија, намалување на отпадот во нашата земја. Имавме еден таков проект кој што се реализираше во делот на отпадот од текстилната индустрија. Предходно, пред пандемијата, тоест и првата година од пандемијата, реализиравме низа на низ цела Македонија настани кои што беа насочени кон промовирање на науката, технологијата и иновациите преку вадење на конкретни примери и на млади луѓе и на веќе етаблирани професионалци кои што постигнале врз база на овие науки или врз база на овие дејности да формираат свои успешни кариери овде во земјата, не во странство. Преку Fab Labot, значи, одиме исто така чекор понатаму и остануваме главно во оваа наша мисија, а тоа е да создадеме што повеќе услови за младите да си го најдат своето место овде, а економијата во нашата земја да се движи и во иднина базирана на знаење и технолошки развој. Јас верувам дека ете таа ваша мисија понатаму ќе проложи и ќе се одвива успешно, како и отворањето кое што ќе биде во понеделник на лабораторијата Fab Lab и можноста за, како што реков, мисите студенти, сите млади, сите заинтересирани да бидат дел од истата и ете, една и перспектива за воиднина да им дадеме на младите, како што рековте, професоре, првенствено да ги вратиме малку во нормала, да ги вратиме да и социализација и дружба преку тоа и стекнување на одредена пракса и искуство се со цел понатака да се реализираат во едни професионални личности кои што би го работеле тоа кое што го сакаат, а зошто не и гениални умови кои што би не представувале надвор од нашата земја. Ви благодарам за вашето денешно гостување и се што ќе биде како нова информација, се што ќе биде како резултат и како реализирана идеја, зашто да не би биле тука расположени да ја споделиме бутинската програма на Телма со нашите гледачи. Благодариме многу за можноста. Се надевам во септември ќе ги видиме или во октомври ќе ги видиме веќе и првите тимови кои што работат во лабораторијата и тоа би било навистина интересно за споделување. Одлично. Тогаш ќе започнеме нашата нова сезона и ќе имаме многу нови информации за соопштување, верувам, и добри вести. Имајте убав ден, а ние продолжуваме понатаму со останатите наши содржини во утринската програма. Останете на Телма.